Среќен Божиќ на сите граѓани кои што денеска го слават Рождество Христово. Ова е празник кој што е празник на честоста, празник на храбри одлуки, празник на активности на дело. И токму преку овој празник можеме сите заедно да се препознаеме што е тоа што можеме да го направиме за себе, да го направиме за нашата држава, за општото добро и за заедничкиот напредок. Добре, ја користам оваа прилика на сите верници од православна христијанска вероисповест да им го честитам Христовото рожденство, барниковите празници се разбира на овогодишните празници, да им посакам ново здравје, берикет, успеси во нивните семејства и да бидат среќни. Се разбира, човек кога е среќен е најзадоволен. Позади нас е година на порази, следува година на победи.